Најнапред би сакал да кажам добре дојде на медиумите од Штип, кои се локални, регионални и национални медиуми, што најдоа време да дојдат на овој настан на Факултетот за природни и технички науки во рамките на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, и што дојдоа на една установа која представува елитна установа во делот на образованието во рударството и геологијата во Македонија, и не само во Македонија, и пошироко во овој дел на југоисточна Европа. И мислам дека тоа што од оваа установа е првиот член на Македонската академија на науките и уметностите, токму од оваа установа, најстарата установа на овој универзитет, една од најстарите, мислам дека значи големо признание за нас како професија и за мене како професор на овој факултет, бидејќи почнав на овој факултет и се надевам дека мојот работа веќе го завршам на овој факултет. Се надевам дека ќе ме држи здравето во онаа форма која ме држи денеска. И мислам дека, реков, уште еднаш ќе споменам, ова е установа која продуцира кадрови кои се потребни за стопанството, кои го носат еден голем дел од нашиот развој на државата во делот на нивната економски развој во делот на вработувањата и створувањето на домашниот производ. Од тој аспект можам да кажам дека нашите кадрови се клучни кадрови во делот на таа економија, во тој бизнис, и мислам дека во овие 42 години како факултет дадовме исклучителен придонес во развојот на Македонија и се надевам дека и понатаму ќе го даваме тој придонес, а сега во секој случај во развојот на самата наука во делот на моето присуство во академијата. Меѓутоа, можам да споменам дека факултетот за природни и технички науки како елитна установа во делот на образованието прави исклучителни научни подвизи во делот на тоа што го работи, и мислам дека некоја емисија треба да посветите со некои од нашите колеги кои се дел од овој факултет, и мислам дека нема да сгрешите во тоа. Што и за вас лично значише работата на овој факултет и во поглед на вашите научни достигнувања и за членството во академијата? На овој факултет сум од 80-та година. Значи тоа се добри 37-8 години. Од почетокот буквално на факултетот, од неговиот развој, бев продекан на факултетот, бев декан во некако мандати на факултетот. Мислам дека со својата работа заедно со другите колеги кои беа на факултетот, створивме една установа со која треба да се гордееме. Мислам дека на помладите генерации оставаме установа која има европски вредности, која во себе има европско образование, и мислам дека треба да ја чуваат максимално таа установа и да утре во некоја догледно време и некој друг освен мене стане член на Македонската академија на науките и уметностите, може би некоја друга светска академија. Мислам дека не треба да станеме тука, и мислам дека како факултет имаме солиден потенцијал, да не кажам исклучителен потенцијал во развојот, и мислам дека факултетот е еден од столбовите на овој универзитет заедно со некои други единици во рамките на универзитетот. Факултетот за природни и технички науки или поранешниот рударско геолошки факултет остави голем печат во високото образование. Тој печат еве се покажува и денеска со тоа што денеска му доделуваме признание за посебниот придонес во развојот и афирмацијата на академик професор доктор Блажо Боев, кој што од неодамна стана дописен член на Македонската академија на науките и уметностите. Да, што во кратки црти ја одбележа работата на овој факултет? Работата на овој факултет може да се подели во неколку сегменти. Првиот сегмент е едукативната или образовната дејност. На овој факултет има над 500 дипломирани инженери, геолошки и рударски инженери, има голем број на магистри и голем број на доктори на науки. Овој факултет, слободно можам да ви кажам, дека денеска е носечки факултет во развојот на рударската индустрија, на развојот на минералната индустрија, бидејќи голем број од професорскиот кадар е вклучен во како во изготвувањето на проектна техничка документација, физибилити студии, разни испитувања, мерење на влијанието од рударската индустрија на животната средина и многу многу други активности. Плановите за понатаму? Плановите за понатаму ни се да по-успешно или по-добро се поврземе со стопанството во Република Македонија и да излеземе и надвор од границите на Република Македонија, овој факултет да постане препознатлив не само во нашата држава, туку и надвор од државата, да произведуваме по-квалитетни инженери и секако да допринесеме за развојот на нашата држава.